При крај се градежните активности на улицата во Нова Мала во Општина Василево. Инвестиција вредна 5 милиони и 200 илјади денари. Средствата се обезбедени под заем од Светска банка преку програмата за подобрување на општински услуги, преку Министерството за финансии. Како што истакна првиот човек на Општината Ванчо Стојанов, асфалтирањето на оваа улица им беше ветено на граѓаните за оваа градежна сезона. Ова улица е во должина од околу 400 метри, инако освен коловозната лента во ширина од 4 метри, покрај самата улица имаме изградено и канал во ширина од 1 метар заради одводнување, односно одведување на атмосферските води за заштита на самата улица, а покрај тоа имаме и изградба на пешечка патека, односно тротуари во широчина од половина до 1 метар, во зависност од просторот кој ни се дозволува. Деновиве се очекува да завршат и останатите градежни активности, додаде Стојанов, а паралелно се работи и на други вакви активности и во населеното место Пиперево. Очекуваме овие денови да привршат и другите градежни активности кои ги имаме овде, односно поставување на ивичнаци заради заштита на самиот пат. А инаку, паралелно со оваа улица се работи и улицата во населено место Пиперево. Како што истакна градоначалникот, се очекува градежните активности на овие две улици да завршат до почетокот на наредниот месец, односно до 1 август.